Според последната статистика на Министерството за здравство, од направени 2275 тестирања, регистрирани се 358 нови случаи на коронавирусот, во Скопје 173, Прилеп 41, Куманово 22, Кавадарци 21, Тетово 13, Велес 11, Битола 9, Крива Паланка 9, Охрид 8, Неготино 7, Крушево 6, Штип 5, Струмица и Гевгелија 4, Струга, Делчево и Валандово по 3, Гостивар, Кичево, Ресен, Радовиш и Пробиштип по 2, Кочани, Свети Николе, Дебар, Демир Хисар, Кратово и Македонски Брод по еден нов случај на коронавирусот. Починати се пет лица, три пациенти од Скопје, по еден од Кавадарци и Прилеп. Сите пациенти се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 97 456. Бројката на оздравени пациенти е 88 301, на починати е 3003, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 6152.